Почитувани, добар ден, започнуваат вестите на Канал 8. Соработилница што се одржа во средното училиште Гошо Викентиев и официјално беше отворена сезоната на Фрст Лего Лигата на Македонија, која што се организира втора година поред. На средбата присуствуваа менторите од сите учесници на надпреварите, како и организаторите на лигата, кои годинава се во проширен состав. Отворање на сезоната на Фрст Лего Лигата во Македонија по втор пат, односно втора година поред. На работилницата, чиј домаќин беше средното општинско училиште Гошо Викентиев, беа присутни сите учесници, односно менторите од сите учесници во надпреварите и организаторите, односно представниците од Универзитетот Гоце Делчев Штип, од Електрофакултетот, од Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје и Гордан Анастасов од средното училиште Гошо Викентиев, како и Јанг Инженерс од Скопје. Од оваа година ни е новитет не само проширувањето на тимовете, туку и проширувањето на организаторите. Оваа година е под лиценца на Јанг Инженерс Скопје и ново е што влегува и Електрофакултетот од Скопје во организацијата и во судиите и секако соработката со Електрофакултетот од Штип останува. Тука се присутни од сите тимови кои што ќе учествуваат. Оваа година ќе учествуваат вкупно 14 тимови од нашата држава, значи е проширено за 4 тимови. Тоа ни радува што целата приказна која што почна пред 2 години доаѓа се помасовно и помасовно. И многу ми е мило што и оваа година ние ќе бидеме домаќини на вториот државен надпревар по Фрст Лего Лига на Република Македонија. Надпреварот ќе се одржи на 22 март и тимот кој што ќе освои прво место ќе оде на меѓународниот надпревар што оваа година се одржува во Солун. Оваа година сме коорганизатори, значи на овој надпревар, учествуваме, помагаме во одржувањето на оваа работилница, помагаме со совети и со стручен кадар во врска со потребите за изведување на проектот и слично. Годинава за прв пат ќе бидеме и ние инволвирани во организацијата на Фрст Лего Лиг заедно со колегите од Универзитетот Гоце Делчев. Честни и задоволство што сме дел од овој настан. Позитивно сме изненадени и среќни сме од големиот интерес за настанов, кој што сме сведоци денови и ние еве чекаме да се вклучиме во организацијата и да бидеме дел од неа. Очекуваме, еве колегите веќе имаат искуство, така да и со нашето вклучување сега и со проширувањето на организацијата очекувам дека ќе биде одличен резултатот на крај. Сакам да заблагодарам на сите кои што дојдоа на денешната работилница. Се надеваме дека секој наш настан, секој наш состанок ќе брои се повеќе и повеќе членови од страна на менторите, од страна на тимовите, од страна на децата кои што се заинтересирани. Годинава очекуваме да помине одлично, како и секогаш, уште во подобро светло секако. И сакаме да најавиме уште еден новитет, значи до сега имаше организација на Фрст Лего Лиг надпреварот кој што е за дечиња од 10 до 16 години. Од оваа година новитетот е што и децата од 6 до 9 години ќе може да се вклучат во надпреварот користејќи Виду 2.0 технологија. Кочанското училиште веќе втора година поред учествува на Фрст Лего Лигата на надпреварот по роботика, а како тим учествуваа во Србија, Словенија и на светско првенство во Детройт, Соединетите Американски држави. Меморандум за соработка потпиша средното училиште Лупчо Сантов и раководните лица на автошколите кои работат на територијата на општина Кочани. Од него најголем бенефит би требало да имаат учениците. Раководството на средното училиште Лупчо Сантов потпиша меморандум за соработка со автошколите кои работат на територијата на општина Кочани. Со него се уредуваат односите помеѓу училиштето и автошколите во однос на опфатот на сите ученици од завршните класови кои имаат возраста за полагање возачки испит, регулирање на термините за возење со цел да не се изостанува од редовната настава, овозможено плаќање на рати како и подобра координација со МВР. Освен ова, училиштето не ја исклучува можноста да бара дополнителен процентуален попуст на услугите на автошколите, а се обврзува и да пронаоѓа општествено одговорни фирми кои би учествувале во кофинансирање на трошоците за добивање возачка дозвола. Меморандумот за соработка овозможува неколку работи. Пред се како училиште, ние сме заинтересирани нашите ученици како финален производ да добијат со навршување на 17,5 годишна возраст да добијат возачка дозвола од Б категорија. Зошто е тоа така? За да се подигне степенот на сообраќајната култура во нашиот град, а и во последно време при огласувањето за вработување како неминовна потреба се појавува на познавањето на
на возењето, односно поседувањето на возачка дозвола. Со тоа, како што кажав, ќе се подигне сообраќајната култура, а ние како училиште едноставно, заедно со автошколите, ќе действуваме да учениците, часовите кои што би ги имале, ги вршат во наставната активност, што често пати беше изговор кај учениците да отсуствуваат од часови, како и во делот на финансиите, заедно со автошколите подпишувајќи го меморандумот за соработка, се возможува на одложено плаќање стекнување на тој возачки испит. На тој начин сметаме дека ќе помогнеме и на родителите и на учениците. Воедно, со овој меморандум за соработка ќе се возможи на дел од колегите кои што се заинтересирани да ги имаат истите привилегии и придобивки од меморандумот што произлегува. Согласно потребите во заедничка координација со педагошко-психолошката и дефектолошка служба на училиштето, секоја автошкола, подписник на меморандумот, може да организира информативен состанок со учениците поврзан со условите и начинот на полагање на возачки испит, како и тековни информации поврзани со тоа. Корисници на услугите од овој меморандум можат да бидат и вработените во училиштето. Полициската истрага завршила со кривични пријави против две лица од Кочани кои се осомничени за две различни криминални дела. Едната пријава е за кочанец кој извршил разбойништво во казино, а втората за поранешна службеничка во банка за несовесно работење. Основното јавно обвинителство од Кочани наредило истрага против осомничен кој пред 2 дена во казино на улицата Маршал Тито во Кочани употребил сила врз двајца вработени и одзел 76.400 денари. Осомничениот се товари за сторено кривично дело разбойништво, затоа што во моментот додека вработена во казиното од апарат за игри на среќа вадела кутија со пари, осомничениот и пришол и насила почнал да ја турка и да ја влече кутијата. При обидот да ја одземе и нанел повреди на рацете. Друг вработен во казиното се обидел да ја заштити својата колешка, но осомничениот и него почнал да го удира и да го влече. Кога ја одзел кутијата во која имало пари од различни валути, осомничениот излегол од казиното и побегнал, упатувајќи се кон граничниот премин со Бугарија кај Делчево со намера да ја напушти државата. Таму бил забележен и уапсен од страна на полициски службеници. Надлежниот јавен обвинител ги оценил сите околности за случајот, а особено опасноста од бегство, на што упатувало однесувањето на осомничениот веднаш по настанот и фактот што тој во 2009 година имал пријавено престојувалиште во Италија, каде што живее негов близок роднина и каде што имал намера да замине со семејството. Покрај тоа, обвинителот оценил дека постои опасност осомничениот да влијае врз сведоците во постапката, па до судија на претходна постапка доставен е предлог за притвор, што судот ја прифатил и одредил притвор во трајање од 30 дена. Од Министерството за внатрешни работи информираа и дека полицијата поднела кривична пријава против поранешна вработена во банка во Кочани. Причина за тоа е што постоеле основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. На 15 ноември 2016 година во својство на благајник во банката осомничената без знаење и без присуство на одговорните лица во една фирма од Штип, како и без присуство на физичко лице од Кочани, извршила 7 незаконски трансакции со вкупен износ од 12.100.000 денари. Со тоа, за толкав износ му нанела финансиска штета на трето физичко лице од Штип. Во Центарот за култура Бели Мугри беше промовирана книгата "Употребата на македонскиот јазик во јавното општење во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско, состојби и перспективи" од Љубинка Ајтовска. Издавач на делото е Институтот за македонски јазик од Скопје, а на промоцијата беше речено дека се работи за важен труд сместен во едицијата "Посебни изданија". Во издание на Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков од Скопје, во Кочани беше промовирана книгата "Употребата на македонскиот јазик во јавното општење во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско, состојби и перспективи" од Љубинка Ајтовска. Според професорката Снежана Виновска-Антевска, која беше еден од промоторите на книгата, се работи за важен авторски труд што ја отсликува состојбата и начинот на употребата на македонскиот јазик, почитувањето на стандардната јазична норма и улогата на дијалектите и разговорната јазична форма во медиумите во Кочанскиот регион. Имаме право на слободно изразување, но не и на изборот на јазичните средства.
колку сме на повисоко културно-јазично ниво, толку полесно наоѓаме јазични средства соодветни на литературно-јазичната норма, на стандардот, на она што го имаме како богатство. Така, тоа што го имаме како богатство, што во една книга и самиот Баже Колески го нарече како манастир на скришно место. Значи, чувајќи го она што ни е нешто дадено, што треба понатаму да го наградуваме, да го чуваме, бидејќи ќе дојдат нови генерации и како велат, водата врви, камењата остануваат. Значи, луѓето се менуваат, јазикот останува. За значењето на книгата зборуваа и промоторите Марија Соколова и Доне Донев, при што нагласија дека таа може да најде примена кај сите кои медиумски се експонираат или на било кој начин се поврзани со медиумите и јавното општење. Оваа книга представува драгоцен пример за употребата на стандардно јазичната норма на македонскиот јазик во јавното општење на локалните, регионалните и дел од националните медиуми кои што емитуваат програми во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско. Јазикот има големо влијание врз зборувачите на македонскиот јазик. Затоа е особено важно говорителите на македонскиот јазик во медиумскиот простор да ги владеат правилата на стандардно јазичната норма, но и да ги почитуваат. Но ако кажеме магистр Љубин Кајковска забележала, оти во Македонија постојат 77 ради и 36 печатени издања, тогаш станува јасно од истата студиозно се пуштила во оваа тематика. На локално ниво магистр Љубин Кајковска ги бележи телевизија Кочани, телевизија Канал 8, Комарец и Радио Кочани. Понатаму магистр Љубин Кајковска се отворила на правописот на македонскиот јазик, зашто ако не е тој, како медиумите би пишувале? Без правила? И тука сум особено горд од имињата на Благоја Коробин, Тодор Димитровски, како и Стаматовски ми се одблизу познати, како драги пријатели и имам лично одлив посветак на книги. Понатаму магистр Љубин Кајковска ја истакнува културата на изразување, при што ја цитира високо почитуваната професор доктор Снежана Антевска, која нагласила употребата на туѓа лексика, значи непочитување на собствената со право. На крајот од промоцијата беше заклучено дека македонскиот јазик има свој извор во богатството од дијалектни форми, но има и иднина, зашто треба да се обезбеди соодветна грижа за него. А одличен пример за тоа е книгата Употребата на македонскиот јазик во јавното општење во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско, состојби и перспективи. Едукативни работилници за превенција од насилство се организираат за учениците од основните и средното училиште во Виница. Активностите се реализираат по иницијатива од стручните служби во локалната самоуправа, а во соработка со полициските органи за превенција и Центарот за социјална работа. Одделението за јавни дејности и релевантни фактори во општина Виница е носител на иницијативата за организирање едукативни работилници за превенција од насилство, наменети за учениците во основните и средното општинско училиште. По воспоставената меѓуинституционална и меѓуопштинска соработка на училиштата со полициската станица од Виница, секторот за внатрешни работи од Штип и со стручните служби од Центарот за социјална работа, работилниците се реализираат со ученици, наставници и родители, при што главна тема е превенцијата од насилство и едукација за постапување при насилни однесувања. На работилниците се зборува и за теми од областа на правата на детето, а за што се добиени и насоки од Министерството за образование и наука согласно препораките од Народниот правобранител. Целта е да се надминат веќе констатирани состојби на државно ниво и да се преземат мерки за зајакнување на капацитетите на стручните служби, наставниот кадар, родителите и учениците да ги препознаваат и да ги преуваат случаите на насилство, злоупотреба и занемарување на децата. Преку презентации и поголем број примери од работа на терен, полициските службеници кои се ангажирани во одсекот за превенција споделуваат искуства со учесниците на работилниците, укажувајќи на начините и можностите за надминување на состојбите со насилно однесување во училиштата.
Дополнително, представени беа и мерките и активностите што ги презема полициската станица за да се намали и спречи неовластената набавка и употребата на експлозивни материи во пресред на новогодишното празнување. Почитувани, со временската прогноза ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.